Вчера Доброволното противпожарно друштво од Кочани го промовираше новото противпожарно возило за интервенции, цистерна од марката ТАМ со сад за складирање на вода од 5 тони. Возилото е опремено со комплет противпожарна опрема, црева, млазници, разделници, скала и противпожарен топ. Со ово возило се збогатува возниот парк на Доброволното противпожарно друштво од Кочани и ќе биде во корист како на Доброволното противпожарно друштво, така и на Територијалната противпожарна единица од Кочани. Возилото е набавено со средства од општините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево, а од Доброволното противпожарно друштво од Кочани соопштија дека во процедура е набавка и на уште едно патничко комбе за превоз на пожарникари со намена за технички интервенции. До крајот на оваа календарска година, според планот на Доброволното противпожарно друштво, возниот парк се очекува да биде збогатен со уште едно теренско возило за интервенција, пикап джип Теренец. Новото возило цистерна е набавено од Доброволното противпожарно друштво Рогашка Слатина од Република Словенија.